Наместо со риби, треска полна со смет. Обилните врнежи за викендот резултираа со изливање на реката. Пластични шишиња, лименки и секако вид на отпад излегоа на површината. Во близина на кичевските села Карбуница и Староец треска личи на депонија. Историјата се повторува редовно, а годинава тоа е изразено многу повеќе од претходните, раскажуваат жителите од кичевскиот крај пред камерата на Алфа. Како да се реши овој проблем? Само депонија. Депонија и санкции на тие што го стварат тоа. Шо го фрлат джубрето? Несовесно. Во реката има и шпорети електрични, и фрижидери, и троседи, и нема што нема. Све се фрла во река. Вознемирувачка е сликата и од Охридско езеро. Езерото исфрли купишта пластични шишиња и кеси, стаклена амбалажа и уште што не, на брегот во должина од 5 километри. Овие слики ја откриваат некултурата и недостигот на свест кај голем дел кај македонските граѓани за заштита на животната средина.